Радовиш додели стипендии за најдобрите ученици, по 2500 денари за основците, 3000 за средношколците. Вака се распределени паричните средства за 24-те талентирани деца од Радовишката општина. Покажа дека вродува со резултат, дека мотивира и дека дополнително ги стимулира учениците да постигнат подобри резултати. И ако ги споредиме резултатите генерално на учениците од основното и средното образование 2013, после стипендирањето, еве сега и 2014, апсолутно ќе видиме дека, еве, нашата идеја за стипендирање на најдобрите ученици од основното и средното образование апсолутно била целисходна. Сакам да кажам дека и ние како комисија и јас како началник имавме многу тешка задача да ги избереме подобрите од најдобрите и, еве, по целата спроведена евалуација на сите пристигнати документи, на сите пристигнати апликанти, ги одвоивме овие најдобри ученици кои што имаат и за нијанса се одвојуваат од другите. Општината по втор пат ја доделува стипендијата за талентирани деца. И ова ми е втора година како земам стипендија. Многу сум задоволна од тоа и многу и благодарам на општината. Па ми дава поголем мотив за и следните години да учам повеќе и да се здобивам со ова значење. Целта е дополнително да се мотивираат учениците, што според локалната власт е добар пример и за останатите ученици, да се стремат кон подобар успех.